Убавите летни денови, особено во ноќните часови, уште еднаш го вклучи алармот за пребрзо возење во повеќе сообраќајници во градот и околните населени места. Летово по улиците се намножија мотоциклистите кои главно ги управуваат млади луѓе, меѓутоа не како превозно средство, туку како своевидни играчки за брзински лудории, особено кога се во прашање посилните мотори. Со сопствена судбина и со безбедноста на другите учесници во сообраќајот се поигруваат и малолетни и млади со луксузни автомобили, кои особено во ноќните часови им го нарушуваат мирот на граѓаните. Според поплаките на граѓаните и сообраќајните несреќи, најкритични се улиците кај фабриката за хартија, улицата Скопска, Кејските улици во Оризари и неколку други прави сообраќајници. Одговорните проблемот со брзото возење се обидуваат да го решат со поставување таканаречени легнати полицајци, односно препреки на патот, меѓутоа несовесни граѓани ги откорнуваат и уништуваат. Последен пат пред 6 години локалната власт постави такви препреки на повеќе брзи улици, но сега само дел од нив се во функција, а некои воопшто ги нема. Таму каде што делумно стојат, легнатите полицајци создаваат повеќе проблеми отколку што ја вршат функцијата, бидејќи возачите ги заобиколуваат и прават разни акробации, се со цел да не ја намалат брзината со која се движат.